104 години од раѓањето на народниот херој, чие име го носи Средното општинско училиште „Славчо Стојменски“ во Штип. По повод патрониот ден, учениците во склоп на гимназијата го одбележаа денот со пригодна програма. Оваа година за прв пат решивме чествувањето на празникот на Денот на училиштето да го направиме во нашите училишни простори. Нашите ученици вредно се ангажираа да организацијата биде на највисоко ниво, да биде празнично и доблесно и да кажеме дека ние не го славиме само минатото, туку ја живееме иднината. 112 години од формирањето на првата нижа гимназија во Штип и 80 години откако целокупниот образовен процес започнал да се води на македонски јазик. Образованието е темел на секое општество во кое што се стекнуваат знаења и да упатиме порака дека ние секогаш ќе продолжиме да работиме и да постигнуваме резултати како гимназија, како колектив кој што ангажирано работи за изградба на своите ученици. Штипската гимназија „Славчо Стојменски“ со децении претставува една од најугледните средношколски училишта во земјата. Денеска со пригодните активности го одбележа овој јубилеј со претставување на успесите на учениците низ минатата година, со музички, говорни перформанси, признанија за најистакнати ментори, уметнички проекти, спортски натпревари, преку хуманитарни организации, па се до културните манифестации и ученичките претстави.